сме там дека е многу битно да се изгради оваа градинка во населба Точила, но ние како граѓани, како дел од местната заедница, треба да делуваме, односно да понесиме барање до општината, преку советниците кои што се таму и да ни овозможат изградбата да биде побрза. Треба пред се граѓаните да се вклучат поактивно во ова акција, да ја наречам. Исто така институциите да одговорат на обврските кои се ги презеле дека треба да се реализира до изградбата и поштањето во функција на градинката. Родителите пред се и треба пред се поактивно влијание врз институциите. Тие се тука кои треба да одговорат на нашите потреби и барања, бидејќи тоа се народни пари. Што треба да се направи конкретно ако сакате за во Прилеп? Смешно е да се зборува за градинка која што се гради ветено 7-9 месеци, а веќе поминуваат години. 300 деца на улица. Тоа е катастрофа и мора да има одговорност. Значи, невладиниот сектор мора да покрене иницијатива и да бара одговорност. За да се разговара за градинка, а при тоа да се зборува дека сме на пат за Европска Унија, а разговараме за градинка, тоа е ирелевантно и непотребно. Смешно, катастрофално. Многу е важно за нас како граѓани да го кренеме гласот и да најдеме соодветни механизми како брзо, сега, веднаш, одма, да навистина детската градинка во Точила биде достапна за згрижување на децата во предучилишна возраст, во соработка со општинските совети, нормално тука и Советот за социјална заштита на градот, да видиме да најдеме соодветен механизам како можеме да го забрзаме процесот и што може да се направи, кои би биле следни чекори. Мислам дека добро е, доколку би можело, да се отвори една сметка за донација, каде што би можеле сите граѓани да донираме средства, колку секој еден колку што би можел, нормално тука да се опфати и бизнис секторот и да помогнеме што побрзо да може да се реализира овој проект.